контрадикторен, господине Димовски, кога кажувате од една страна дека сите тие 2 милиона и 100 000 се тука, а од друга страна кажувате... Не, не реков тоа. Не реков тоа. Слушайте, кога зборувате од друга страна за популационата политика, викате, нас младите ни бегаат надвор. Па ни бегаат надвор младите или не ни бегаат надвор младите? Сакам да ви кажам отворено дека тоа е контрадикторно. Од една страна, луѓето излегувале надвор од Македонија, а од друга страна се повикуваме на 21% од население. Не е коректно, не е во ред, не е точно и не одговара на вистината, не одговара на фактите. Забелешките тие што се аргументирани, ви кажав, треба да се дискутираат, секогаш има проблеми кои има вакви операции, треба да се види каде е проблемот, треба да се најде начин да се делот тие работи надминат, ама не треба да се етикетира и да се плука еден цел процес кој 20 години беше замрзнат заради нечија неспособност и заради политичко пазаре.